Волонтери од Делчево, Кочани, Штип и Радовиш во организација на Црвениот крст во Вирче учеа како да преживеат во природа. По долги години, Општинската организација на Црвениот крст во Делчево организира едукативно-рекреативен камп на тема „Одговор при катастрофа и пружање прва помош“. На овој камп присуствуваа нашите волонтери и волонтери од општинските организации на Црвениот крст во Кочани, Штип и Радовиш. На споменатите теми имаше соодветно обучени предавачи кои дисеминираа знаење на нашите волонтери. Исто така, нашите волонтери активно учествуваа во сите активности. Кампот на присутните учесници, околу стотина на број, им овозможи на забавен начин и преку различни вештини да научат како да се снајдат во природа. Еве, на пример, сега моментално учевме за планинарењето и како да се снајдеме при повреди и да интервенираме кога имаме повреди при планинарењето. И се надевам, за жал, дека понекогаш ќе мора да ги искористиме тие навики, што се дел од секојдневието што мора да ги знаеме. Некои со камповите на Црвениот крст имаат големо искуство, некои со ваков вид на едукација се среќаваат прв пат. Учествувам на кампот Црвен крст по прв пат и за мене ова е едно големо искуство, бидејќи преку игра и забава можеме многу да научиме. Освен можност за едукација, овие кампови се и одлична можност за забава и дружење. За нас најважно е што стекнавме многу пријателства од цела Македонија, затоа што беа поканени многу општински организации и деца кои што се волонтери од сите општински организации кои што ни присуствуваа денес. Едукативните кампови на Црвениот крст се дел од активностите на оваа организација за популаризирање на волонтеризмот, но и за стекнување на практични вештини и знаења.